Ние со радост го очекуваме томосот од Вселенската патриаршија, но доколку е безусловен, зашто најголем проблем е условувањето за името на нашата црква да не го содржала зборот Македонија или било каква изведенка од името Македонија и да им ја предадеме јурисдикцијата врз диаспората ним, вели митрополитот Преспанско-Пелагониски владиката Петар, кој првпат конкретно во синокешното издание на емисијата Аргумент Плюс проговори за барањата содржани во синодалниот акт на Вселенската патриаршија од 9 мај 2022 година, со кој се прима МПЦ-ОА во евхаристиско единство. Условите се следните. Ерга омнес, само Охридска архиепископија, секаде да употребуваме, да се обезличиме. Исто така да не го спомнуваме името во никој контекст, Македонија, Македонско и било како изведенка од него, и да ја дајаме диаспората. Од тоа, ништо не е прифатливо за сиот македонски народ, за свештенството наше, за монаштвото, освен за предавниците. Ете, нека не признаат со Охридска архиепископија, запирка Јустинијана Прва, како што е на нашиот архиепископ титулата, и наместо Македонска православна црква, нека се додаде, како што е името на нашата држава, Обединетите нации, нема никаков проблем за тоа признавање. Владиката Петар ги негира наводите во синодалниот акт на Вселенската патриаршија дека некој со мастило и хартија презел обврска, дека овие услови ќе бидат исполнети и бара писмен доказ за тој некој кој го направил тоа и дека во никој случај тоа не е синодот на Македонската православна црква Охридска архиепископија. Околу важноста на томосот од СПЦ во услови кога Вселенската патриаршија се уште не издала томос, владиката Петар упати на тоа кој се може да преговара со Вселенската патриаршија и кој иако не може го прави тоа. Ние имаме комисија. И таа комисија треба да ги води, ама де факто не е така. Бидејќи, дури во изјави на Царегатскиот патриарх, дека некој си игумен, некој си викарен епископ во нашата црква бил заслужниот за тоа што е симнале нашата шизма Цариград и така натаму, а ние 30 години водиме разговори со Анифита и тој наједнаш што го успеел тоа, јас се сомневам дека токму во тој јак сега вие што го посочувате, е правен со тие луѓе. Инаку Преспанско-Пелагонискиот владика нема сомнеж дека МПЦ-ОА е веќе со автокефален статус. Статусот врз основа на томосот од СПЦ до сега го имаат прифатено 8 од вкупно 15 православни цркви. Отсутствува признанието на црквите со грчки предзнак.